Aljoša Kacarov, četvrta godina, pravni studij. 21. vek, leto gospodovo 2018. A jaz, pred da započnem da go smislo o moj večerašen govor, za moment se podrazmisliv. Što treba da kažem, a što da premolčam? Čudno, zar ne? Razmislujeki se setiv na jedna misla na Martin Luther, koji во времето на инквизицијата рекол: «Не си одговорен за само оно што ќе окажеш, туку и за оно што ќе опремолчиш». Охрабрувајќи се да окажам оно што вистински го мислам, еве тука, сега, пред сите вас, се обраќам кон моите колеги студенти и гласно ви велам: време е да упатиме последен повик. Повик за се студентско обединување. Обединување од кое силно ке еманира крикот на студентите кој ќе носи по раката. Дека го заслужуваме епитетот студент, дека не сме аморфна маса, дека сме тука и дека сме енергија која прераснува во синергично движење, движење од кое ке се слушне студентското ехо на зборовите. Доста беше! Ние сме тие на кои вие, драги политичари, политиканти, пајаци, силеџии и други прагматици, им ја крадете и иднината во ова мала наша земја, кој не го крадете правото да сонуваме, кој не бркате од собствените огништа и се поради една единствена причина. Човековата алчност за повеќе, за многу повеќе. Затоа денес ви велам, драги студенти, да се обединиме. Да се обединиме без разлика на генот на којому се радувате, Богот во кој верувате, јазикот преку кој се изразувате. Да се обединиме под знамето и каузата на студентската нација и за нас најзначајното идентитетско обележие, а тоа е статусот на студент. Студент кој е решен, кој е спремен да се бори за своето подобро утро. Студент кој е решен во време на општа измама да ја кажува вистината. Студент кој ќе застане рамо до својот колега и грамогласно ќе извика: ова е мојата татковина. Овде е зачнато моето постоење. Овде сум раснат и воспитуван, овде ми се најубавите моменти, овде е стекнато сето моје знаење и јас сум и должен ова моја земја. Сега кога навеќе сум и потребен. Сега, кога е болна и изнемоштена од најопасниот вирус. Вирусот на самоуништувањето, чиј лек е омладата, чесна и прогресивна студентска мисла. Сега кога и треба секоја понудена рака помош, не ја оставам. И не тргнувам на патот кој води до Хамбург, Берлин, Цирих и Лондон. Пат кој е креиран од илузијата на парите. Пат кој те тера да веруваш дека си материјално побогат, а сепак ги затвараш очите пред фактот дека си духовно сираче и најевтината работна сила во Европа. Зарем тоа е целта на еден македонски студент? Зарем со таква амбиција дојдовте и го подпишавте формуларот при упишувањето на вашите студии? Подпишување проследено со фантазирањето на моментот на дипломирањето. Интонирањето на стиховите «Viva l'Academia, viva nostra civitas». Фарлањето во небеста шир на академските капи, символиката на новиот почеток и мечтите за вашата работа со ништата. И да, екзистираме во време во кој едни, исти, единствени, морално оцрнети, неодговорни лица вие креираат судбината, а вие упорно им ја пропуштате диригентската палка од вашите за нив безвредни животи. Епа, драги мои колеги, дојде моментот да се запрашаме. Ако не ние кој, ако не сега кога? Верувам дека е време да ја поставиме тезата. Доколку работите нема да се сменат на подобро. Никој нема да ни биде крив и на никој неке можеме да се пожалиме. Верувам дека е време да станеме хегемони на нашата судбина. Верувам дека е време да кажеме не, благодарам на Агенцијата за вработување од Германија и имам незавршена оврска дома. Дома е дојдено време за вистинско бунтовничко будење. Дома ме чека повик за вистинско се студентско обединување. Благодарам.